Ние гледаме на терен како е ситуацијата, затоа и бевме на терен, видовме. Навистина ситуацијата е алармантна. Луѓето, више сточарите се плашат и не знаат што да прават и не знаат колку да чекат. Сепак, касно е и за вакцинацијата на источниот дел, пошто сите овците 90% ги фатил болестата. И тие овци ќе не може да се вакцинираат. Сега не знам каков решение ќе најдат за оваа ситуација. Проблемот не беше кај сточарите, пошто закаснувањето беше од страна на институциите. За вакцината, да, слушнавме дека побарале донација. Не знаеме дали е потврдена и кога ќе стигне, тоа не знаеме уште. Сепак еве една недела бидна. Сакам да кажам, секоја минута што доцниме, више, што повише се алармира ситуацијата.